Ви благодарам. Точно така дека е во надлежност на јавното претпријатие Државни патишта заменик министер, меѓутоа Државни патишта е именувано директор и раководи владата на Република Македонија. Вистина е дека има самостоен буџет, меѓутоа по потреба може да се интервенира и да се префрлат средства ако навистина има потреба од ова. Овие средства ги бараме заради тоа што се работи за исклучително фрекветен пат, се работи за станува збор за рурална општина каде што населението главно се занимава со земјоделие. Исто така сакам да потенцирам дека општина Кривогаштани е една од општините каде што иселувањето на младите е во најмал број за разлика од другите општини, односно за разлика од другите делови од Македонија. Во другите делови од Македонија, во другите општини е многу покритична ситуацијата со иселување на младите, за разлика од оваа општина. За жал, последниве 2 години веќе започна да се јавуваат случаи за да се иселуваат и младите од оваа општина, што го немавме претходно во општина Кривогаштани, и токму заради младите, заради жителите на оваа општина, заради жителите на овие места, населени места, како и претходно што зборува некои од колегите за други амандмани, односно за амандман кој што беше усвоен од страна на владата, дека треба да обрнеме внимание на руралните средини. Јас замолувам навистина да обрнеме внимание на руралните средини, а имајќи ја во предвид и изјавата на министерот за транспорт и врски, која што вчера можевме да ја видиме во медиумите, каде што кажа дека имало многу пари за реконструкција на патишта во Република Македонија. Јас се надевам дека можат да се обезбедат 30 милиони денари, не станува збор за голема сума, за да се овозможи проширување на овој пат. При тоа не нагласив дека станува збор за пат во должина од околу 9 километри. Благодарам.